На 27 септември почнува Бахус Рели. Доаѓаат тимови со олдтајмери од Европа да возат цела седмица низ Македонија. Потоа се продолжува до Халкидики во соседна Грција. Зад организацијата стои искусен и докажан домашен тим. Бахус Класик Рели тоа е едно уникатно рели, уникатен настан, кој што морам да потенцирам дека е авторски македонски проект, не е проект кој што е франшиза надворешна. Така да, нашиот тим се погрижи да донесе еден настан со сите одлики на сите светски, големи светски настани, да го организира тука во Македонија, да се представиме на македонската публика дека, нели, во најдобро светло и да докажеме дека и ние можеме да организираме еден таков настан од највисок ранг во нашата држава и да останеме во трендот на тие европски случувања кога се во прашање класичните автомобили. Се стартува од плоштадот Јадран во Скопје, кога олдтајмерите ќе го извозат церемонијалниот круг. Следуваат и неколку града низ Македонија. Во седумте денови на релито со олдтајмери ќе се поминат преку 1000 километри. Сакам да потенцирам дека голем дел од возилата кои што ќе се возат на самиот настан ќе бидат или за прв пат видени на скопските улици или многу ретко видени, еве така да кажеме, на скопските улици. Така да ќе биде тоа една убава парада, една убава церемонија за скопјани кои што мислам дека ќе уживаат во таа стартна вечер. Ние ги таргетиравме најубавите предели во Македонија, пред се тоа е винската рута по Повардарие. Значи, тука карванот ќе старта од Скопје, ќе продолжи преку Велес до Штип по стариот пат, возиме преку Криволак до Тиквешијата, продолжуваме по Демир Капија, попатно ќе се посетат сите, нели, сите убавини што ги нуди тој предел. Следните неколку денови, следните два дена сме во Грција. Значи, одиме, ги носиме нашите учесници на море, да го осетат, нели, тој медитерански шарм. Повторно се враќаме, влегуваме од западната страна во Македонија преку Битола. Хераклеа ни е попатна станица во тој дел таму, нели, да начепнеме еден дел од историјата која што ја нудиме ние како држава. Се разбира, Охрид е едноставно неизбежна дестинација, да го покажеме македонскиот бисер на западните европјани. Станица ни е попатна обврзувачка Бигорскиот манастир, нешто што е со повеќе од 1000 години традиција, едноставно мора да биде прикажано. Колку возила се наши, домашни, а колку се од странство? За ова рели успеавме да обезбедиме и да привлечеме пред се 20-на возила од целиот свет, ја би рекол, пред се тука се Германија, Швајцарија, Австрија, меѓутоа имаме учесници од Белгија, имаме учесници од Англија, па дури имаме еден учесник и од Соединетите Американски Држави, од Америка, на што сме многу горди, бидејќи ни е многу драго дека луѓето го препознаа нашиот проект и едноставно сакаат да дојдат и да искусат новата дестинација. Се разбира, бевме многу внимателни и многу сме задоволни што успеавме да привлечеме пет учесника и од Македонија, бидејќи нашата идеја беше да не се фокусираме само на странските, да кажам, учесници, туку сакавме тој карван да биде збогатен. Така е, да имаме и македонски учесници, бидејќи сакаме да покажеме дека и во нашата држава има конзументи за таков вид на настани. Организаторите во изминативе две години учествуваа на повеќе настани од овој вид, вклучувајќи ја Класик Гала Швецинген, каде што беа изложени три олдтајмери. Бахус Класик Релито настапи како спонзор на настан во близина на Манхајм и Хајделберг во Германија, каде промовираа и послужуваа македонско вино. Им посакуваме среќа на првиот ваков настан што го организираат во Македонија.